Како светски познатите брендови влијаат на инвазијата врз Газа? Овие брендови директно и помагаат на израелската економија, а токму таа економија е горивото кое ја уништува Газа и спроведува геноцид врз палестинскиот народ. Водечките светски брендови собрани под големите групации допираат до секое домаќинство во светот. Тешко е да се најде домаќинство во кое барем еден од овие брендови не е присутен. Само во 2022 година овие три компании заработија повеќе од 200 милијарди долари. Procter and Gamble е дел од израелскиот пазар од 2001 година. Го привлекоа вниманието со значајни милионски вложувања во израелските медицински компании и центри за истражување. Овој бренд се наоѓа во 98% од израелските производи. Познатиот луксузен бренд Луи Витон инвестираа милиони долари во израелските компании за производство на дијаманти кои се камен темелник на израелската економија. Се доведуваат во врска со продажба на израелските производи Ахава, кои се произведуваат на окупираната палестинска територија. Сопственикот на овој бренд е познат по значајни вложувања во израелските безбедносни компании. Станува збор за стотици милиони. Следен е HP. Според податоците на БДС движењето, освен што управува со технологијата на израелската војска и полиција, HP на израелската управа и обезбедува Itanium сервери за системот Авив. Овој систем и овозможува на владата да го контролира и спроведува својот систем на расна сегрегација и апартхејд против палестинците. Се обидовме да претставиме само три бренда, иако ги има многу повеќе. Силната поддршка на овие брендови не само што ја одржува израелската воена моќ преку економијата, туку и придонесува за спроведување геноцид врз палестинскиот народ.